Haide și cer, le zi! Hai, Sime! Haide, vezi, șecher! Haide, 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 pur, haide, haide, opuște numai, eleganță, vă dvijenie! Haide, șecher! Dobar den, Dimo! Simo, има некој проблем? Чекај, кога има мистерија, таа треба да се открие. Сваќаш? Колегата е курсист на обука, ама решен е да успее во животот. Значи, само га изгребав мало, и се брзав, и иначе ќе чекав полиција... Кого си изгребал ти? Чекај. Смири хормони, бе, малце, бе. Смири хормони, не сме за тоа доедени, бе. Значи, мора информацијата да извлечеш мудро. Сваќаш? Убав. Кого си изгребал ти, бе? Колата. Дека ретровизорот ми беше на сервис и ја идење на рица... Ете, значи вози без ретровизор. Ај бе, ти смањи малце доживе. Сема бе, какви некој диазе памче бе? Не сме за тоа доедени бе. Бараме осумничен. Кого бараме? Опасен крадец, апаш. Еве го фотороботот од лицето. И телото. Шеќер. Значи, која ќе се каже лицето, не се мисли на лицето увоно с грло, туку се мисли на цело тело. Сваќаш? Ова е осумничениот НН. Тоа е некој американец, рапер, така? Значи, непознат сторител. Сте учале бе на курс, бе, мисли малце, бе. А, фотороботи, бе, кој ви ги работи? Рембрандт. Шкрабе од Јанко Ес, бе. Париска школа. Го познавате лицето на сликава? И кој го уби? Не е мртов, бе. Во бегство е. Не го познавам. Јас сум го гледала овој, ама на цртан филм, кој мал. Каде го виде и кога? Криење осумничен е кривично дело, го знаете тоа, така? А шо ограбил човеков ако не е тајна? Тајна е. Поштенско комбе. Епа сега веќе не е тајна. Оу, абе овој да не е некој колекционер на поштенски марки, а? Тоа е тајна. Тоа веќе не е тајна. Не се бе марки, долари се. Ако е тука, сакам одма да го пријавите. Абе, брат, ако било дека некој со долари, мислиш ке ти висет ја на рецепција, одма ке се умужев за него. Добро. Убав ден. Ајде, бе. Овај Балтазар да га закачимо на врата? Стои! Кажи фреквенција. Политиска? Local station. Народна некоја македонска кантри музика. А, ги има многу газда, сите поштат народно. А да знаеш, некој добар салун, вака за стрейт, бел, сингл, маш во најдобри години. А кај тај маш? Ама ние мислевме дека сте жене. Бев, но со Клеопатра решивме да се разделиме. Имавме непомирли разлики околу 5G. Таа сакаше колекција на 5G телефони, а јас пак колекција на полуавтоматски пушки. Јо, тето, викамо, скршен бардак не се лепи. Вие, ако сте се скарале за 5G, што ќе правите утре? Кога ќе даде 6G, па 7G? Така е, Талабој. Смарт гај! А, не. Тони и Марио се гај, јас у обрате. Момче, а дали знаеш ти вака некое место со локални убари, осамени женски? Каза, па ја не се одавда, ма... Ако сакаш мојмо да направимо тетоска шема. Ја ќе те возим со голфот. Ти ќе си со отворен прозор. И кога ти се свиѓа некоја, само ја правиш... Таќе не мора да плаќаш и пијачка. Ти да си кај мене, има да направиш голема кариера. Биг кариер! Талат, значи вака, јас и Јелена малку ке истражуваме, ти можеш да одиш малку да чуваш трага. Океј. Значи, бараме цврст доказ за Мич. Така е, цврст. Талат, брат, ќе ни треба некој знак. Ако видиш дека иде Мич, направи некој звук на животно, окей? А ја и Коста ќе се правиме дека сме собари. Собари, собарка, леле, како звучи. Буква, бе! Разбра? Ко верверица ќе правим? Може. Како прави верверица? Верверица?
zabra, jel? Ajde, ne, pobrzaj, kje dojde! Kutka će pravi. Može. Mario, brat! Jelena, ovo je za tebe. Vidi kje ti poteče od me, manijake! Ajmeš! Što praviš, tale? Ave, ko mi dojde jedna snaga od sabajle, misla me zerovo, možda nego preplivam celo. Pa što ne ga preplivaš? A? Pa mnogo je povlečeno, ve, brat, nemam predizvi. Bićam na vaterpolist, a? Poga mi mene malo miličiš na pedljevan. Znači, opremata vi je totalno nesoodvetna. Брат, тоа е се што најде. Знаеш ке, вади ги тие боците, оти потонавме. Ма треба ми кислородната поддршката. А ти бе, со дрески играш, ватерполо и со лептир маша. Ама со овој дрес игравмо против Тотенме. Ба тоа, а топка? Да бе, топка бе, заборавим, брат. Па пропад на тренингот, че заборај, заборај. Как е липо видјати македонски ентузијазам за ватерполо. А, чекај, тренеру, шо е работава? Ти не долазиш со нама? Нека, нека, само ви тренирајте. Кад будете спремни, имат ќемо праве припреме. Аха. Ајде, на тренирање. Ајде, де, стројците, на плажа! Парлам, па... Кај додаш ти, кај... Во вода сме, ватерполо играме! Ајде, Саша. Сум се навикнал со нова вата. Ева ме те, ева ме. Ало, зоти Шибе, ту е Талја од Рецептичи. Господин Тони вас чекати тука долу на Рецептичи. Каже да вам обавјестим да са имале састанчичи договорено. Јесте, да, разумјам. Добар ден. Добар ден. Фала Богу, шуј тјур некој гости ни овде да се заврзе. Вие кој што работите ни струја неќе му ја платим. Гости? А, ова! Не, ништо, ова е моје. Уви. Кај те кажеш бе глата? Па, се мислев да се пушта малу до Косоврасти. Косоврасти, ајде те пушта, ја ти ве подримам со педалинка Косоврасти. Ја ми од тој леопардо директ сова и да се вратиш оде на работа. Двосменски. Ама вчера бе в двосменски? Читер бе! Опа, каде одиш со цвекето? А, ова, за соби, да го оставам за гости. Какви гости бе? Имаме гости? Не, де газдат немамо, ама ипотетички. Ако дојде некој која ќе влезе внатре да му мириса убаво на цветиња на камилицана. Какви гости бе, какви глупости живо пиле нема тука. Дај ми го цвекето, ќе го дадам на Јелена. Но тебе Јелена не ти е ништо. Слушај, тале, рибите, мора да ги храниш и кога не одиш по риба ти текнува? Не. Не, газдат, не, не, ова сум го бирал ја за собе, зашто ако го дадеш ова на Јелена може да разбере ула. А од каде ќе дозне ула? Од мене ќе дозне. Слушай, дај ми го, ќе го дадам на ула, вечер има футбол да ме пушти да гледам. Або не, газда, ја ова сум го бирал, за зоби сум го бирал! Добро, бе, добро! Плачко ни еден. Што требаше? Нешто си ме барал. Сјети мал. Скувал сам ти кав. Каву? Па ти никогаш не си ми направил каву? Мала пажња. А ше ја погусти се. Така пје? Как ти идеш, Ишал? Много добро. Да, напредуемо. Мислим дека и ја и се допаѓа. И... Докле сте стигли? Мислим,
na intimnom planu. Tri pati za svega. Sam ja... Baknu ja. U obraz. Samo to. Jer se ona opire. Pire? Ne znam za pire, ama kompir, pomfrit, koji ne saka? Ne. A mislim, da li ona želi nešto više? Vidi, Mario, sošenite malo komplicirano. Kužim, ne dopadaju ti se žene na taj način. Nema nikakvih problema, meni možeš reći sve. Na početku, ja sam se isto tako osjećao. Ne, pa ja sam normalan. Ako ti netko kaže da to nije normalno, slobodno mu reci da dođe k meni. Ne, Mario, vidi vaće, kako da ti kažem, ja do svega nesu se... intimen plan, znaš... Ama sam čital mnogo spisanja, filmove sam gledal, oj kako, Jerry Maguire, drugi. No, takavo život, to ušte ne su se. Tetovo, koga bev, tije devojkite što jaski sakav, tije mene, ne me sakava baš mnogo. Opa! Opa, šo prežde, ti su nazete vkopan ga, što je ovo, evo kupan? Skraja, daj gospod. Ama stečajen. Da, stečajen. Sjega, ja su ovde inspektor. 6 puta 20 eura za nenosenje maski, 500 eura zato što ste pojiti od 4 duši u lokal, zatvaranje mjesec dena na ovo mjesto, ama te zabora za sne 50-50, ama ti na tvojte 50 će si zaboraš. A sjega, se obrata ku stečaj. Dojeden ovdje da vi nemaš magnete se na rabot, sad će me klan na minimalic. Smjestu mu. Zemlje tako pankata ti. Ma mi govore. Tale vidi se ga ženite, sakat maži su golema samodoverba. Сега ќе вежбаме малку само доларба. Значи, ти сега кога ќе јодиш, ќе влезеш, така? Ајде сега, кажи, како ќе влезеш? Па, ја ќе влезам. Добро, одлично. И кога ќе влезам? Како ќе влезеш? Има да влезам. И што ќе ги направиш? И после ќе ја бацим у образ. Да? Добро. Друго што ќе ги направиш после тоа? Друго после тоа. Ајде. А ти што ќе направиш? После тоа ќе фатим. Ќе фатим за рука. За рука? Ќе стискам. Ајде само доверба. Ајде, после спушташ рука и после спуштам рука, после со другата рука ќе фатим за нос. За нос. Па не знам каде фатим. Ти си гледал филмови? Джери Маквајер. Оној, Джери Макдрайвер, со камионите. Дојди, ке ти го пуштам. Кај беше? Па нели сум ти кажувала дека идам на обука за стручни вештини, да учам да правам фризури, маникир, педикир, козметичарка да будем. А ти што правиш викендов? Викендов? Викендов су слободен. Сум купувала една елкичка со мирис на молика за на ретровизор. Па ќе га повозим низ Галичица. Та не сакаш да дојдеш? Не бе, не можам на свадба сум. Ама, јас сум имала друг план. Што, да га менјам елката со цимет јабука? Не бе, таци, не. Мислев, ама да не ме сваќаш погрешно. Не бе. Сум мислела, ако толку многу сакаш молики, да доваѓаш со мене у свадба на Бајро у Битола. Ама, што ќе правим јас на свадба? Па, ки граш оро, ки граш чочек. И ке ми помагаш да го фаќаме бидер мајорот. Ајде, бе, траци. Ке дојдеш? Ке дојдем. Хајде, Габи. Што е ова, луѓе? Што вара тој четвороножниот тилетабис овде? Абе, тоа е ништо, инспекторе.
Aj una da ovatiš da istaješ na dvor da ovraziš tamo, nigde ne te fata, ja tebe za neko bandera da te vrzam. Ma nemoj, inspektore, ga treniramo da bara tartufi. Žot. Što da barat? Da bara fufi da bara. Fufi. Ženski. Razbiraš? Da bide ženska raka. Ti je fufna ja tebe, napiši to ovde, to me je glup. Kada? Uvi. Ne. Piši. Zato što se nafati tome da rakovodicu idioti kod tebe, ama ne je gluf. A... da li ti, Isaura, sakaš, bi sakala, sa mene, zajedno, dvajcata, ja si ti... Lile. Da. Da. Čuvam jedno kuće. Ej, pas bek, gde je ostao pas? Pas! Ej! Gabri! Gabri! Čiku, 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 čiku! Gabri! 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 Što možeme nije da napravime za selovo za vas tamo nešto kažete? Naprimjer, vodovod? Imat. Imat. Kanalizacija? Imat jami. Učilište? Aj, nema deca. Ke napravimo. Fek, idi! Ne, ne, vađe, vađe. Tađe nekako. Vi rekla da ste me barali od recepcija? Što treba da napravim za vas? Ma ne, momak, sakam jas nešto da napravim za tebe. Ajde, legni. Da legnem? Ajde, ajde, pa ne jadam luge, legni. A što te pravimo da ne boli? Legni pre, ajde! Eve, ke si razgovarame. A zašto ke razgovarame? Pa za tebe. Za mene? Mm-hmm. Pa jas, nemam što da kažem za mene. Pa Eve, naprimer, kaži mi kako stojiš so ženite vo pansionot. So ženite? Mm-hmm. Pa, tak je, tak je. Kom si kom sa, znači. Vidi, Nostradamus rekol, ovo će biti dobra noć pred osjećam. A, ga zna. A dje moja djepčište vika, brat za brata, ama sirenje za posat. Tele, ti si bre kako rodan z influencer. Vikaš? A nešto se plaća to? E da, ma ti prvo kje treba da mi pomogneš da ja izreklamiram kremičkava. Pa, hajde ako mora. A ova nešto sa koli ima vrska? A bre, nema su što nema vrska, tale. A ova da ne otija 10 u jedno? Ovo ti je 125 u jedno. Oh. Otvori da mirisni, ajde. S ovije dve race sama su mi ja pravila, sama. Ubao će mi mirisa golfot. Ne golfot, ne golfot, ova možeš i na golf, i na, ne znam, i na krevet, i na race, i na obleka, na kosa, na brk, na sve što sakaš da mačkaš. Ama ne možeš da lepče da ga mačkaš. I akcija. Da li ti se zaprašam što je najdobro za tebe? Pa... Ova krema. Ova krema je... mnogo dobra. Možeš da ga mačkaš na lice, možeš da ga mačkaš lager od golf. Ja sam taljat i ja ga probav i za jedno i za drugo. Probaj i ti. Dobro beše? Tale, abe ova kako reklama za golfa, ne za krema. Daj, kaži nekoja druga kola. Ne, ne me šans. Ti kako da nisi za ova rabota? Ja staće mislim. Da, mi ote to, ne se depiliramo. Plus ova ne za koli, a i kako da ne se plaća baš. A sakaš da napravim jedna malku poslobodna fotosesija za jedno sajče, ke zaraboti me dobra para. Završi ko sam? Znaš kako brzo završuvam po posledno vreme, koga sam se ulo. Ama mislam na tebe. Ula, ich bin profesionalische fotografer, da si sa eine fotosesion? Ja. Strogo delovno uče. Ti šlus što saka krade maže. Ja nemam druga rabota, kamionđijeva ke ti go kradam. Bivš kamionđija. Sega, sekoja budala može stane influenza. Ko sta pred mene? Treba da napravam ušte nekoliko fotografije. Fotosesion abgeschlossen. Mrde se da se je platan od sat i treba pošteno da se doraboti. Tako je. Gut, ja tebe sega ke najdam rabota.
ќе заврши на подоц на Јелена. Пред мене, трка цигна. Пусти, Јелена! Апарато! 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 Апарато!